Очекувам дека Јавното обвинителство на Република Македонија многу сериозно ќе се зафати со овој настан во кој што се влезе во еден витален објект од витално значење за Република Македонија. Тоа претставува рушење на уставниот поредок на државата и бескомпромисно треба да се бара одговорност од сите. И од оние кои што се насилници, оние кои што организирано во група влегоа во собранието се со цел да убијат, да линчуваат пратеници, меѓутоа ќе мора сериозна одговорност и да има, и тоа командна одговорност и во Министерство за внатрешни работи за сите припадници кои што не постапувале, кои што не биле во функција на заштита на овие објекти од витално значење за Република Македонија и за заштита на животот и здравјето на пратениците во Собранието на Република Македонија. Господине Спасовски, синоќа министерот за внатрешни работи Агим Дахиу рече дека од 2014 наваму не се снимале командите во МВР. Вие бевте запознаен со тоа кога станавте министер? Не, немав јас таква информација. Тоа што е сега како констатација од министерот, тоа само он може да го потврди сега или документацијата во МВР.